Битола нема ново заболени лица од ХИВ СИДА, наспроти информацијата дека е зголемен бројот на нови случаи на лица заболени од оваа болест. Според Институтот за јавно здравје, за 2,5 месеци се регистрирани 11 ново заболени од ХИВ СИДА, наспроти 24 лица за цели 12 месеци минатата година. Преку испитување на неколку стотини лица со ризично однесување, интравенозни корисници на дроги, комерцијални сексуални работнички, мажи што имаат секс со мажи, биле откриени 11 нови случаи на ХИВ-СИДА и сите биле мажи. Првата реакција на заболените по шокот дека тестот е позитивен, била дека не знаеле во што се впуштаат, иако свесно го прифатиле ризикот и без кондом имале сексуален однос. Последните 10 години бројката на мажи што се заразиле преку сексо мажи е 5 пати изголемена, од 10 на 51 лице. Во периодот од 1987 до 2004 биле регистрирани само 10 мажи со ХИВ-СИДА, кои вирусот го добиле преку сексуален контакт со мажи, а од 2005 до 2014 има 51 нов случај на мажи што се заразиле преку секс со мажи. Вкупен број лица кои живеат со ХИВ-СИДА во Република Македонија е 194 лица. Од нив 143 лица се болни од СИДА, а 51 се ХИВ позитивни. Вкупен број на умрени лица од СИДА во Република Македонија е 71 лице. Дистрибуција